Со пренамената на едносмерната улица во шеталиште, штипјани се соочуваат со невиден сообраќаен хаос, истакнаа денеска на нова пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Посочуваат дека закочен е сообраќајот, нема слободни паркинг места, а небезбедно е и за пешаците. Штипјани секојдневно се соочуваат со пеколниот сообраќаен метеж, создаден од овие неодговорни локални шерифи без визија. Граѓаните веќе два месеци се жалат на закочен сообраќај, особено во работните денови, неможност да се најде паркинг во централното градско подрачје, непрописно паркирани автомобили на тротоари, на сред улица и на останати несоодветни места, кои го отежнуваат сообраќајот и за возачите и за пешаците. Огромен удар на штипската економија, особено на малите бизниси со претставништва на улица Ванчо Пркин. Сопствениците се жалат на досега невидени загуби поради ненадејниот и никогаш најавен прекин на сообраќаен пристап до нивните дуќани. Сериозно влошување на безбедноста на сообраќајот на улиците околу Ванчо Пркин, со што директно се загрозува безбедноста на резистентното население и особено на најмалите. Во ваква пеколна ситуација, децата се најголеми жртви на ДПМНЕовските хирови. Со затворањето на едносмерната улица за сообраќај и нејзина пренамена во шеталиште, не е безбедно движењето ниту по улици, ниту по тротоари, додаваат од СДСМ Штип. Оневозможено е стигнувањето до училишта и градинки од која било точка А до било која точка Б во централното градско подрачје, децидни се тие.